Добро утро, почитувани слушатели на Радио Лидер. Уште едно издание на Керечев Еспресо со Златев и Боцевски. Уште не можам да прифатам дека го запосливме државно. Уште едно издание на утринско еспресо на Радио Лидер. Ово утро многу поубав поглед од Боцевски имам. Со две дами сум во студиото. Добро утро за ко-хостот на англиски би дошло Искра Коровешовска. Добро утро, Љупча. Мислам дека како тргнавме утрово, оваа најава од типот дека најсвеша мозокот некако не е оправдана. Има в мозокот наутро некои вилги кои ги нема. Иначе кога стана збор пред да најавиме гостинката со која денеска, односно изутринава ке те уништиме, народски речен. Почнувам да се чувствувам како Боцевски, го поздравувам, ако сакаш викај ме Ивица. Случаите кога многу ти не достига име добре, нека биде. Ивица може вака звучи и джендер неутрално името. Знаеш как ќе видиш? Завршува на тоа. Например, кога е именка, кога е име, нели е машки род, ама кога е нели за кјуш се нарекува Ивица, тогаш е машки род. Точно. Или не, и тогаш е женски род. Не знам. Требаш да се консултирам со лектор. Добро утро за Рашела Мизрахи. Добро утро, благодарам на поканата. Пратеник во собранието на Република Македонија. Се извинувам, Република Северна Македонија. Ова беше еден тип на провокација. Веќе, па добро. Ама да се задржиме на моментот дека наутро виугите работат. Кога сме веќе кај утринските виуги? Рашела, постои една забелешка дека некако вие од ВМРО ДПМН, особено тие кои се членови на владата, по доаѓањето на власт некако го прифативте тоа Северна Македонија. Гледаме министри го користат, премиерот гледа, не го користи многу, ама чат пат знае во странство да го спомне, го има на неколку настани. Имаме една фамозна изјава на министерката за образование која се извини за оваа работа. И ја отправден, тука ние си го прифаќаме Северна, немаме проблем. Не сум баш сигурна дека отправден го прифаќате. Северџани, не знам што е работа. Зборуваме за себе. Мислам дека по-човечки народски по-човечко и народско објаснување од она што го даде председателот на партијата, сега премиер Христијан Мицковски, по прашањето северна, не северна, не можеше да бидне почесно и поискрено кон народот, по кој што тој укажа дека согласно законите, тој ќе ги почитува законите и уставот, во спротивно не би можел да воспостави ред во државата, каде што нели сакаме правна држава, уставна држава. А на никој од нас не му е мило, ниту пак мислам дека на народот му е мило. Ако ова беше на крајот на денот и лесна кнедла, како што некои велеа во минатото да се проголта, и до ден денеска немаше да биде тема на дискусија. Прашањето на името останува тема на дискусија и незатворена рана, и еве колку години подоцна. Меѓутоа сметам дека премиерот ја затвори таа тема најчесно и искрено, најнародски пред сите граѓани на оваа држава. Може јас Љупче, нели? Или сакаш да останеш на загреаното ниво? На темата, пошто беше една најобична провокација. Мене во суштина ми е баш провокација, односно ми е дилема последниве, еве да речеме, откако предизборието фати, кампањата, промената на власта и така натаму. Во суштина остануваме на истите теми. Темите се етнички, темите се северна, не велам дека тоа не боли, дека не треба да е тема. Но, еве да речеме, повторно е прва вест од изутрината на Time МК, пораката од вашиот колега, пратеник Халил Снопче, кој вели ако се укине албанскиот јазик и се одобрат бранителите, збори за во собрание, за законите, ќе излезе вреди, односно точно така од владата. Зошто ни е балансерот? Зошто ова ни е тема number one или број 1 во медиумите, во јавноста? Зошто ни се, например, жените, нивното присуство, нивната моќ, можност да направат сериозни промени. Јас те разбирам во цивилизацијски контекст, ти си во право, кај нас се племенски односи се во прашање. Нема зошто ни економија и развој и стандарди. Да бидеме искрени, токму со овие теми новата влада го зема и мандатот, така што многу е логично дека тие ќе бидат темите. Ќе дозволите да не се согласам во целост со оваа теза, дека баш со овие теми се зема власта.
Сметам дека сега ќе ме извините, можеби е прерано, меѓутоа јас слободно, долг слободно. дел од својот живот бев и се уште длабок влюбеник во науката, особено когнитивните науки, како нашиот мозок функционира, и можеме и да отидеме и до таму во објаснувањето на она што се случи во кампањата и реакцијата на широките народни маси на гласањето и како нашиот електорат го избра ВМРО ДПМН како лидер сега. Значи имате два начина на носење на одлуки во когнитивните науки, тоа се знае, или фронтален кортекс или пак амигдалоидни одлуки. Фронтален кортекс значи перцепцијата ја добивате од надворешната средина и правите логично расудување и логичен заклучок. Амигдалоидните решенија се емотивни решенија кои што одговараат на емотивни теми. Името на државата е емотивна тема. Етничките прашања се емотивни теми, каде што вие правите емоционална одлука, не рационална, не прагматична одлука. Во политиката, и ова треба граѓаните да го знаат јасно и гласно, и ние сме должни како нови генерации на политичари да го повторуваме. Многу е поедноставно да извлечеме емотивна тема на која што ќе зборуваме, како на пример AKA етничките прашања, затоа што на тој начин ќе избегнеме новинарите и јавноста да не прашува за што е со GDP-то, што е со економијата, зошто се вакви цените на медикаментите, зошто потрошувачката кошничка е 63.000 на просечни примања од 23.000, зошто сите крпиме цела година за да одиме на одмор. Логично го избравме ВМРО. Не, преку кој кортекс не, гласавме? јас мислам Ја дека уште не знам, за себе не можам да откријам. Ако Јас зборуваме за за себе. електоратот, ајде да отвориме темата на електоратот. На вистина треба и повеќе да се зборува за како граѓаните изреагираа на овие избори. Изреагираа против владењето на СДСМ и ДУИ, кој што доведе до 7 годишен распад на системот, целосен, кој што го почувствувавме без разлика дали идеолошката матрица ни е подесно, центар или полево. Како граѓани го почувствувавме. Тонењето на целата држава, тивката приватизација на институциите, тивката приватизација на земјоделското земјиште, тивката приватизација на државата во цели направење на одлуки кои што требаше да не афектираат колективно, а се сведуваат на личен бенефит. Ја па мислам дека ние македонците повеќе гласовме за ВМРО затоа што ги мразиме бугарите и албанците. Некако така ми е Апсолутно не. Јас не се пологично. служувам. Затоа што наративот во кампањата повеќе беше насочен кон Не овие беше две само- работи. Неко на балците кон ДУИ. Кон ДУИ. Извинувам како главен репрезент тогаш. Не, Ајде сега, Бога ми. чекајте. Едниот аспект е она што се случуваше во 7 години владење на таа гарнитура. И тука би затворила со моментот на ние сме граѓани на Скопје. Јас по таткова линија сум 6 години Скопјанка. Од моментот кога Скопје не ни бил град, бил Касаба, значи Битола и Штип биле градови, меѓутоа сум тука. Во рамките на главниот град, кога ќе излезете од собранието, како пратеник во собранието, гледате Порта Македонија се уште испарбана со бои, една руина од зграда која што е оставена како јавен тоалет, лево ви се наоѓа клинички Пофарбајте ги, центар кој што што не чекате? личи на ништо, само момент. Она што се случуваше во државата. Меѓутоа, во рамките исто така на кампањата беше кронисување на она што како платформа го наметна ВМРО ДПМН е дискусија по различни теми, различни трибини низ цела Македонија. Се зборуваше за економија, се зборуваше за социјала, се зборуваше за здравство, се зборуваше за реформи во континуитет и стабилизација на општеството и на институциите. Да, двете граки беа во колизија и така се дојде до резултат кој што всушност е огромен и невиден во Македонија, и на тој начин се избри председател на државата, на тој начин и ВМРО ДПМН освои 58 пратеници. Значи ветувањето за стабилизација, не само казнувањето на СДСМ и ДУИ за нивното владење. Значи, мораме да бидеме искрени по прашањето дека имаше две компоненти она што го донесе резултат. Добро, Благодарам, кога ќе ја поема се- немав зашто сум гласал за сега. Просветлен си, да. просветлен си. Зошто уште доминираат темиве? Еве да речеме ќе ја свртам, пак ќе му избегам на Лјупче од траекторијава што ја поставува од пред 15 минути. Бегај слободно. Се шагам, се шегувам. Да речеме зошто по скандалот со македонското знаме кое го немаше на приемот кај Румен Радев, односно кај бугарскиот председател, протокол со многу јасна порака од бугарска страна би рекла. Нивната порака беше две бугарски знамиња, значи вие сте Бугарија, вие не сте Македонија. Онаму каде што стоеше нашата И ние си ја председателка, ставивме каде некад што- на каде Фейсбук. што Они не ја стоеше. ставија, ние си ја ставивме. Зошто Нивната порака ние ја наративот, пративме. еве на електоратот, Да. кога сме кај јавност, така, зошто наративот отиде во атак кон Силјановска и низиниот кабинет, а не отиде во атак кон Радев? Како не Зошто отиде? жените како силна групација или не знам, еве сила во оваа држава не застанаа малку по јасно, погласно на страна на председателката, не заради тоа што се жени, туку заради тоа што
Впрочем, најмала ми се чини ни е поддршката меѓу нас самите како жени во нашето општество, во македонското општество, можеби тоа е и тренд. Жени со жени подобро би се заклале, народски речено, отколку да си помогнат. Наместо да ете, не знам, да ја одбранат, да ја поддржат, да ја дадат ветар во грб на некој начин. И па нели велат дека во светската неолиберална политика се бориме против бајас или дискриминација, ама ние сме битија дискриминирачки сами по себе, такви сме од раѓање, така го живееме својот живот. Бајас или дискриминацијата во нашиот мозок доаѓа како резултат на нашиот нагон за преживејување, инстинктот за преживејување. И би било лага ако кажете дека немате бајас. Например, еве едноставен пример, кога зборуваме за програмери. Имате програмер кој што е белец, имате програмер кој што е индиец, по дефолт некако смета дека индиецот ќе биде подобар и тука веќе не се работи за расна дискриминација, туку професионална дискриминација, бидејќи одлучувате благодарејќи на бајас. Сега во тој бајас имате и една реалност која што се вика женска линија и машка линија на функционирање. Кај мажите имате лобирање, кое што е всушност агрегирање на групации кои што имаат заеднички бенефити, заеднички цели, а жените повеќе имаат тенденција да се лактаат, да кажеме народски меѓусебно. Зошто? Заради тоа што имаме перцепција за лимитиран број на столчиња кои што се ставени на машките маси. Лимитиран е бројот, да кажеме одредницата е 3 столчиња и заради тоа треба да ги уништите сите своји конкурентки, бидејќи подадената рака на машката маса ќе биде само кон трите столчиња и ќе биде лимитиран. Десен феминизам. Многу чуден. Не, јас морам да напоменам дека за себе сметам дека не сум феминист, иако како што мине времето се повеќе наоѓам феминистички гранки во себе, благодарејќи можеби на искуството или дополнителната самоинспекција и добро се овие тоа прашања. со лактањето. Ние постојано забележуваме дека во Македонија нели постојано мал број на жени се на високи функции. Сега за прв пат во нашата историја ние имаме жена председател. Пред Америка сме. Се надеваме дека и они ќе настигнат нови избори. Пред тоа имаме и ние и они искуство со будала председател, сега имаме со жена нели председател, кој се покажува како сериозна, нели, сериозен напредок во родовата еднаквост во Македонија, но во исто време имаме само 3 жени министерки. Само 3. Во цела влада има само 3 жени министерки. Не знам каква е статистиката со директори на јавни предпријатија, веќе не можам да ги пофаќам краевите. Кој е сменет, кој не е, но 3 министерки во толкава влада, тоа ли е капацитетот на жените во Македонија? Долго време сметав дека моментот на квотите можеби е непотребен, заради тоа што сметам дека битката во позиционирање треба да биде согласно мерит и тогаш полот има многу малку влијание и всушност нема никакво влијание, бидејќи не детерминира ниту интелектуална, ниту друга способност. Меѓутоа, како мине времето, се повеќе сметам дека квотите се... Не знам колку би останали. Се повеќе сметам дека квотите се повеќе од потребни. Причината е тоа што видовме дека во држави каде што имало квоти, па биле отстранети, како например во држави на Балканот, Босна и Херцеговина, каде што ќе се отстрани квотата, бројот на жени кои што ќе се појават во парламентот драстично опаѓа. Значи има потреба од самите квоти. Дали ние можеме едноставно, без многу размислување и без јавна дискусија да правиме транспонирање на западни политики за квотите и родовите прашања на балканско тло? Не. Ја мислам дека ние со квоти нема што да се занимаваме, зошто го тврдам, етничките квоти докажаа дека кај нас колку се пишуваат, дека се роми, албанци и така натаму, за да може да се вработат во администрација. Мене не би ме изненадило и трансродови да стануваат за да на нотарке подпише, јас се чувствувам како жена, за да го стават министер, директор или нешто слично, кој може нели да пише дека е ром, албанец, влав и обратно, албанец да каже дека ме. Мислам дека можеме етничката дефлорација да ја направиме и родова. Системски вака. Затоа што нема во Македонија тие квоти немаат смисла. Кога може јас да отидам на нотари да пишам дека сум индиец. Ако алудирате на законското решение кое што беше разгледувано пред 3 години, чинам, прилика во кој што се бараше идентитетот да биде определен со нотарски акт заверен во правда.
Ние разгледувавме тогаш во парламентот и законската рамка која што имаат други држави на Европската унија и единствен таков случај беше Малта, во кој што може да отидете во правда и да потпишете дека чувствувате како поинаков пол, односно род, веќе се и категориите измешани, особено кај нас медицинарите е малку покомплексно, бидејќи полот е детерминиран генетски, не може да се детерминира на друг начин, меѓутоа не ќе ни да навлегувам во таа тема, ќе предизвикаме утринска бура. Да. Дополнително не беше јасно како тоа родот ќе биде листиран во личните карти, кога во личната карта ако извадите ќе видите дека само стои пол, не постои категорија род на неа. И дополнително во Македонија малку се дискутираше на темата како тоа прашање изрегулирано во државите од Европска унија. Во најголем дел од држави на Европска унија може да се идентификувате со поинаков пол доколку примете терапија, хормонална терапија во време траење од 6 месеци да се промени хормоналниот баланс кој што всушност го детерминира полот на настрана од генетското портфолио на еден организам, па после тие 6 месеци може да има до промена на пол, хируршка интервенција направена и така натаму. Требаше да биде, ама тек потоа да се промени полот и официјално во правда. Добре, нема приоритети кои треба да бидат под фондот, а ова некако не е најприоритетна работа промената на полот. Добро, на некој може тоа што е заробен во машко или во женско тело, може да му е сериозен. Кога сме кај мажите, жените, две работи ми се интересни. Првата е дали председателката Силјановска Давкова е првиот председател македонски кој вака јавно пред Обединети нации како таа вчера побара да се почитуваат пресудите на Меѓународниот суд во Хаг, како што е Македонија во однос на Грција. Дали е првата и дали жена е сигурно првата која е кажала? Не, мене не ми е јасно зошто ние тоа треба да бараме да се почитува, кога сега види. Бидејќи не се почитува. Остави ги нашите внатрешни математики овде. Како изгледа тоа од светот? Имало пресуди во ред, веќе Грција не ги блокира за ништо, затоа што тие самите си го смениле името. Пред светот ние самите сме формално правно, ние самите сме си го сменили името на државата. Ма тие пресуди не се однесуваат сега на името? На што се однесуваат? Се однесуваат на пресудите во Бугарија, нели? За бугарското за Меѓународниот суд во Хаг. Да. Па ние немаме таму пресуди во полза на Македонија? Или во зборите во полза на македонското малцинство? Македонското малцинство. Во Бугарија? Да. Она што е возбудливо на меѓународната сцена е недостатокот на почитување на меѓународното право, недостатокот на почитување на пресуди кои што се од светски инстанции, значи немањето на да кажеме на патеки за правилно однесување на светот. Бидејќи е прашање на договор, како ние ќе се однесуваме. Прашањето на договор мора да биде испочитувано дали преку судски инстанции, дали преку меѓународни договори. Сега во која насока ќе се движи светот понатаму, гледаме и до каде е стигнато благодарејќи на непочитување на различни договори. Сметам дека она беше првата председателка која што не представи на начин на кој што не представи во Обединетите нации, настрана од целиот перформанс кој што се случи апропо знамињата и протоколот, па дури гледате дека имаме недостаток на луѓе кои што ја имаат експертизата на протоколи кои што излегува во јавност да објаснат технички што се има случајно во Бугарија и со знамињата, што е секогаш возбудливо. Знаете, во секој клучен момент, се сеќавате, имаше еден клучен момент во здравство, ќе ве вратам бидејќи мојот фокус е цело време во здравство. Кога се зборуваше за целосно ќе го посветиме на здравство. Кога се зборуваше за текафта за медикаментот за цистична фиброза. И тогаш недостасуваше експертската фела да го каже своето мислење. Кога стануваше збор за онкологија, и тогаш недостасуваше. И сега за протоколите недостасува експертската фела која што ќе излезе и ќе каже. Може стварно па немаме експертска фела сега. Знаеш како може стварно никој не разбира ништо во држава. Некој сте помислили дека може некни се расправа со еден универзитетски професор од УКИМ на Facebook, ми објаснува, бил на некаква 20 години на некаква студиска посета у Англија, па тие таму ги гледале вака одгоре малце затоа што се балканци, после му било многу кејф, што тој универзитет кој прави 20 у свет, после департментот за хемија го ставил во мирување и ја викам, добро, знаеш како, не е проблем што тие го ставиле департментот за хемија во мирување. Проблем е што ние овде не сме го ставиле, имате тројца студенти горе, знаеш. Прашањето е, ние сме убедени
дека ние имаме некакви експерти. Ама тоа е за факт, било што. Лјупчо, тоа е факт. Проблемот е што не им се излегува од комфортната Значи, зона не, да се ја мислам дека да ги нема. влијаат со Ја мислам дека експертизата тоа се само појавно. некакви... Еве сега, ја кога ги видам, нели, Ману има најголеми интелектуални умови. Кога им ги видов Владо Камбовски, никој во светот нигде не го цитирал за ништо. Таки Фити, никој во светот не го цитирал за ништо. Тоа се нашите големи глави. Од Табановце нагоре, од Богородица надоле, од како се викаше Ќафасен и тој другиот, сега не знам, граничниве премини, нив никој не ги знае кои се тие интелектуални елити, која е таа експертиза, што сега ние можеби немаме такви експерти. За сите овие прашања. Интересна ти е тезата, ама ние сме и глобално гледано, сега треба Рашела ќе одговори, претпоставам. Глобално гледано, не сме атрактивни како извор на создавање на научна фела во било која смисла, бидејќи геополитички некако прво самите од себе тргнувајќи си ги цитираме прозападните научници, нивните експертизи, така натаму некако зависни од тоа што тие го пласираат, верувајќи слепо на нивната фактографија и на нивните истражувања, додека овде дома и нашите се и прво пари немаме за сериозни истражувања, второ и тоа што го истражуваме се концентрира на нашите issues или отворени прашања што се ги имаме дома. Зошто би те цитирала и на Италија за македонско прашање кое дома, заради кое дома те боли глава? Од економски, од било каков аспект, сега во таа смисла, Значи, немојте да ја радикализираме темата. Мудро ти слушав, немојте да ја радикализираме темата. Дека во Македонија, во професорската фела, ако збориме за академијата, за било која фела, имаме генетско наследно заболување, наследување на титуларот од татковци, мајки на синови и ќерки и така натаму го имаме тоа заболување. Меѓутоа, не сме честни кон самите себе. Дали знаете дека професор Кочова е цитирана над 360 пати само по еден нејзин труд, има издадено над 700 трудови во меѓународни магазини кои што имаат огромни импакт фактори. Во која област е Кочова? Здравство. Зошто професор Кочова, Шукарова исто така. Зошто Кочова не е човекот кој во Македонија, ја не знаев дека постои пред да ја кажете. Има многу така. И се извинувам. Не, ја издвоив, бидејќи ми е драга и позната. Кочова секоја чест. Но зошто таа жена, тој научник, не е она која ќе ги креира здравствените политики на оваа земја. Туку е некој, вака извинете, од на Рамис Мерков факултетот. Или од на, да не го дискриминираме само Рамис Мерко, или од на Фијат Цановски универзитетот, или од некој, овие каде што паѓаат само по скали. И тој ќе ти излезе и ќе биде некаков експерт, а овој реалниот експерт што има толку многу трудови, толку е почитуван, сигурно по научни конференции вака може да оди кај сака, таа професорка, ние во Македонија не ги знаеме дека постојат. Не седнала на ова столче, не напишала колумна во ниту еден медиум, не напишала став експертско мислење кое ние сме го виделе. Сега, дали нејзина вина на медиумите, вина на општеството, не знам, треба да утврдиме, но проблем е кога вакви учени, недоучени не се експерти, а тие реалните експерти молчат. Тоа е точно. Одлично прашање и јас би го одговорила вака. На почетокот на емисијава почнавме со една комплексна тема, фронтален кортекс или амигдала, емотивни реакции или прагматични решенија. Интелектуалната фела, како што е професор Чибишев, моментално директор на токсикологија. Интелектуалната фела прави одлуки со фронтален кортекс. И ако го ставите во амбиент на амигдалоидни решенија, на пример, AKA, на дуел во некоја емисија во која што ќе има политички соговорник на одредена тема која што станува политички субстрат за нашето општество, тогаш ќе од другата страна може да најде човек кој што не е интелектуалец, кој што ќе предизвикува емотивна реакција, кој што ќе биде политички атентатор, да кажеме, на кој што интелектуалната фела нема одговор на ниски удари, на навреди, на клевети и така натаму, и заради тоа интелектуалците се повлекуваат. Добро, нека напишат национална стратегија, не мора по телевизија. Само момент, извинете да се доискажам. Имаше период, јас се вратив во Македонија 2014 година и тоа е вистината, и наредните 2 години работа во здравство и оттаму и ми е познавањето колку толку од здравствениот систем. Сите овие луѓе беа вклучени во правење на програмите на здравствениот систем на Македонија. Сите до еден беа вклучени и сите беа длабоко консултирани и им беше почитувано мислењето.
При промената на власта, знаете што ги дочека тие луѓе, кои што се аполитични меѓу другото, или без разлика каква и да им е приватната идентификација, дали е со левицата или со десницата. Најголемиот експерт во максилофацијалната хирургија во Македонија, докторот Владо Поповски, ќе спомнам со име и презиме, кој долго време кој важи за еден од најголемите експерти во оваа област на Балкан, не само во Македонија, во Србија го консултираат, предава по универзитети во Италија, во Шпанија, во Австралија и така натаму. Тој човек беше суден за случајот Тамара затоа што бил во некој од тие комисии и пред да падне СДСМ од власт, беше на крај, нели, докажано дека е невин господинот Поповски. Но експерт од таков калибар 5 години беше влечен по судови за монтиран политички случај само затоа што политички не им одговараш. Еве, ќе земам како пример, можеби ќе ви се наљути професорот, но го земам како пример што се случуваш. Истото би го кажал дури и за докторката Софијанова, која вие може да мислите што сакате за неа. Фуркан Салиу може да вади какви сака документи. Во областа во која таа работеше, од Софијанова во Македонија поголем експерт не постои. Неа ја влече по судови за Тамара, на крај се испостави дека е вина на родител целата таа работа. Да, како свесно да се газат заради политичка неподобност. Луѓето кои реално може да прават промени. Помислам дека постојат и во политичките науки се изучуваат системи во кои што први се декапитира интелектуалната фела. Први не стишуваат интелектуалната фела. Зошто? И како е едноставно, дури и во привитна демократија, многу едноставно. За разлика од политичките атентатори кои што се праќаат на различни емисии, ќе приметите и додека ги гледате на дуелите, имаат тенденција само да говорат, само да зборуваат, што погласно, што повеќе навреди. Джери Спрингер шоу. Од друга страна, интелектуалната фела е она која што слуша. Бидејќи слуша, е многу лесно да биде повредена. Зошто? Затоа што вие самите давате тежина и вредност на зборовите. Јас ако ви кажам нешто лошо на еврејски во моментов, може и да се насмееме и да не знаете што сум ви кажала, бидејќи вие давате тежина на моите зборови. Значи, интелектуалната фела е она која што слуша, добива тежина на зборовите и на вредите кои што се случиле и ретерира, се повлекува. Декапитирање на интелектуалната фела е всушност суво црно владење со насилие, бидејќи интелектуалната фела ќе биде тивка и нема да го возвраќа ударот. Ние треба да ги вратиме интелектуалците да бидат што послободни, да зборуваат што поотворено, да има поле за дискусија, без разлика дали ќе се согласуваме или не. Дали се одредени левичари, левичарски ставови или десничарски ставови. Мора да имаме маса во која што интелектуалците согласно аналитика и факти ќе дискутираат за различни теми, од каде што и јавноста ќе биде информирана како се прават политичките одлуки. Како се прави тоа да ги вратиме, Мизрахи? Како? Треба да стигна доверба во тоа дека демократскиот говор или слободното изразување во јавноста, медиум ли е, дискусии ли се, трибини ли се, нема да им наштети, како да се врати таа доверба од многу далеко отидовме во оштетување во или ево овие политички атентатори наспроти интелектуалната фела која стварно има, навистина има што да каже. Јас би зборувала повторно во рамки на собранието. Јас сметам дека јавните расправи се многу убава алатка во која што може интелектуалната фела да присуствува во собранието, во домот на граѓаните и да го каже своето експертско мислење, а од друга страна мнозинството ќе бидат всушност пратениците и владините представници, слушатели кои што ќе восприемаат информации и ќе има реална дебата. Давно сум ги гледал тие комисиски расправи. Таму на крај знаете на што се сведува? На што? Кој го поканил тој? Ако сте го поканиле вие од ВМРО ДПМН, СДСМ го гледаат веднаш како непријател и велат ово е тука да одработи теза на ВМРО, ајде сега ние да го покосиме. Истото важи и за другата страна. Сега, јас сум објективен. Кога ќе донесе некој опозицијава таков експерт на комисиска расправа, одма од ВМРО ќе речат, аха, ово е комуњара, чекај се, а он тезите нивке им ги промовира, удри мавај по него. И на крај, знаете како, ние сме слика на тоа што го гледаме таму. Или уште само дополнение, впечатокот е дека собранието е алатка имунитетска. Може се што да изнакажат, да, колективен имунитет. Да биде апсолутно импровизација, да не е фактографија.
И практично за тоа хонор, односно плати совршени да добиваат Собранието за пратениците. жал Тоа е. секогаш во Македонија, јас зошто не дека не го почитувам собранието, но зошто на пример има новинари кои се собраниски новинари и се одат таму по цел ден дремат у собрание, па зимаат изјави од пратеници, следат седници и така натаму. Јас, извинете ми, простете ми, господо пратеници, но јас собранието во изминатите 30 години го гледам исклучиво како сервис за гласање на извршната власт. На одлуките на извршната власт. Ја не го гледам различно, не гледам автентичност. Колективна имунизација тоа, имунитет, вакцина за одлуките на извршната И власт. секогаш е сега така, ќе од тоа е дозволите направено во држава. Ќе дозволите да ве изненадам, барем за себе можам да зборувам и ова го кажувам со исклучителна гордост, бидејќи веќе се случува. Во рамки на Комисијата за здравство во парламентот во моментов се остваруваат секој понеделник во 11 часот неформални средби во кои што учествуваат сите пратеници заинтересирани, сите членови и заменици, без разлика од која партија се. Уште од првиот ден беа направени копии на сите законски решенија, органограм на закони во оваа држава кои што го афектираат здравствениот систем, органограм на системи, односно деловите од системот, каде се наоѓа Министерството за здравство, каде ФЗМ, каде ДСЗИ, кој одговара по кој закон. Таму се свикуваат директори, меѓу кои што прв беше повикан директорот на ФЗМ, да го образложи неформално, значи без камерите присутни, реално извештајот од 23-та година, да каже со што располага, со кој персонал, со која апаратура, дали тој може да го оствари целосно законот кој што му е наметнат, значи да го процесуира преку својата институција, и така ќе продолжиме и понатаму. На тие неформални средби се создава амбиент во кој што без разлика какви се нашите ставови и во глава се темелат на различна економска визија, полево или подесно, се дискутира за реалната аналитика, медицинската мапа, персоналот кој што го имаме, најфреквентните диагнози во мој термин, проблемот со недостатокот на кислороден систем кој што ја опфаќа онкологија, значи реални проблеми и дури пратениците се делат по сектори кои што се од поголем интерес. Пратениците како представници на народот, без разлика во која комисија покажале интерес дека повеќе ќе застапуваат одредени прашања, се наоѓаат на различен степен на познавање и на системот и на она што се случува како граѓанско прашање. Значи јас не можам да знам во било кој момент што се случува во Делчево, што се случува во Берово, што се случува со здравствениот систем во Струга. Агрегирањето на тие информации и аналитиката која што ја правиме ни дава точна патоказница за како и зошто би се менувале, доколку се менуваат или креираат нови законски решенија и како новите ќе го афектираат целокупниот систем. Например, еден од шокот и мислам дека и за поголем дел од пратениците, меѓутоа и за јавноста, е дека Законот за здравствена заштита не е на пиедесталот во нашиот здравствен систем. Туку е законот за права на пациентите. Ние мора да го знаеме. Собранието и пратениците мора да го знаат. Сето друго е празна политичка теза која што се темели на ништо. Во тој закон за здравствена заштита веројатно има пропишано детали како треба да изгледа една клиника. И премногу. Значи, ај да го земеме ја и вие ако сакате, ќе земеме камера, ја ќе обезбедам да го земеме законот како треба да изгледа клиниката. И да отидеме во било која клиника во држава, рандом, ќе влечеме лифче. Ако направиме вистински инспекцијски надзор на законот за здравствена заштита, на терен спроведен, верувајте, според мене, може би грешам, во Македонија буквално ќе треба сите клиники да ги затвориме. Нема да има ниту една од клиникиве, нема да го исполни стандардот кој ние го имаме воспоставено во нашиот закон. Тоа го прави, извинете пратеничке, законот единствено слово на хартија. Точно. Ништо повеќе од тоа. Точно. Бидејќи онкологија си и сите други клиники, ние тој случај го отворевме. Во Македонија законот е само слово на хартија, затоа што ако го земете и ако направите надзор, најблиску која ни е поликлиника Јане Сандански, да идеме таму. Ајде да видиме што предвидува тука, колка е ходниците, какви растојание, што добро, треба баш да има. Добро, не пропишува колкави ходници. Добро, но кадар, ме разбирате. Јасно ми е на што алудирате и знаете, јас не ретерирам од она што сум го кажала, без разлика дали во одреден момент ќе треба да се извинувам или не. И сега не ретерирам од ставот дека 7 години наназад, особено последните 4 години додека бев пратеник во собранието, цело време и кај вас во емисија зборував дека ние не можеме да имплементираме закон за хортикултурно уредување на балконот на претседателот на собранието, тука дома во собранието, а камоли да имплементираме некој друг закон.
темели на фактот дека во оваа држава се носат закон врз закон врз закон, измена на законот, измена на дополна на законот и предлогот на законот, и во континуитет тоа е агрегирање на папирологија која што никогаш не поминала низ надзор. Оти собранието нема само улога да дава имунитет, туку и да направи надзор 6 месеци до година дена подосна над законското решение кое што пратениците го изгласале. Ако го бидува, ако не го бидува, не го бидува. Еден тип на таков надзор сега веќе се направи во ЗЗЗ. Значи, направивме компаративна анализа на колку буџетски средства се агрегирале како долг од моментот кога имаме 20 директори, видовме дека тогашната измена во законот во која што се вметнува вториот организационен директор не е бенефитерна. Од 2007 година сме тргнале со салдо 0 долгови на сите клиники, а моментално салдото е минус 4 милиарди, и со тоа направивме измена во која што се разрешуваат директорите и повторно се враќаме кон интегриран клинички центар. Значи да, надзорот и аналитиката ви дава патоказница за каква ќе биде вашата политичка одлука. Ако сакате реална политичка одлука во визионерството кое што не е мандатно, туку е државно визионерство за каде ние треба да стигнеме за 10, 100, 1000 години и така натаму. Да, но за да стигнеме некде треба да знаеме сега каде сме. Знаете, например, ние сме, не е ова здравство за среќа, не сме толку битни, не сме хирурзи, аматерски може би само, и оперираме јавноста секое утро. Согласно законот за медиуми, постои регулатива за радио дифузерите, ние како регионална радиостаница, и вика, студиото треба да биде толку на толку, така да биде режијата, да има ваква поврзаност, да зрачи со антена од линк кој ќе има максимум толкава фреквенција од толку до толку, кон Скопје да зрачи со предавател со... Значи, се ни е пропишано. И ние се што треба да ја земеме таа мапа која имаме во законот, во регулативата, и да ја спроведеме, и после да ни дојде инспекцијски надзор од Агенција за медиуми да провери и да рече, окей, тука метрото да го удра толку е, дај мерачот стави колкава е антената толку е, дај фреквенцијата проверете а толку е, и тоа е тоа. Завршена работа. За нас функционира. Зошто не функционира ова за болниците? Зошто не функционира? Не функционира и за безбедносните служби, таму не може да влезат пратеници кои се дел од надзорот. За приватните агенции за не е толку црно и бело. Ние имаме ситуација државни резерви да ни чуваат пензионирани обезбедувачи. Одме ќе ви кажам. Да, точно. Луѓе у пензија, полицајци чуваат се обезбедување со значка на некој од агенциите, иако немаат право да бидат обезбедувачи. А чуваат државни резерви. Пример ви кажам, вакви работи, знаете колку сум налетал? Поентата на Лјупчо е зошто на терен не се гледаат работите на конкретна комисијата за здравство, бидејќи веруваме дека работите, она што споделувате дека излезете, отидете по поликлиники, клиники. Заедно не се секирете и тоа се организира, да се посетат и поликлиниките и клиниките и да се направи увид на моменталната ситуација. Друго е да што овде? Тоа Доров што ги фаќаше цигари дека пушеле ако сега. Тоа е веќе популизм. Не, меѓутоа зборнавме и за тоа како електоратот реагирал на овие избори. Дел од реакцијата на електоратот е заради недостатокот на одговорност поврзана со вашата теза. Ние имаме во континуум недостаток на одговорност. Сега, на што се сведува во парламентот? Замислете дека вие сте министер, доаѓате и разложувате одредена промена на закон. Ама ја образложувате со мапа на Македонија, каде што буквално можам да го видам населението, зошто се прави одредена измена, како ќе биде бенефиторно за граѓаните кои што се во одреден регион. Тогаш ги ставате пратениците во ситуација во која што освен од техничка природа, да ве прашаат со кои средства, на кој начин, колку работници ќе работат и на некој изведување на пат, нема да имаат друго прашање. Значи ќе имате кохезивна одлука од пратениците и секоја политичка теза која што ќе биде, да кажеме, антипротивна, ќе биде обезличена пред јавноста и пред медиумите, а од друга страна ќе биде државничка одлука. Да не заборавиме дека на крајот на таква анализа, кога јас ќе се потпишам како Ражела Мизрахи, јас ја направив оваа анализа, јас очекувам и да одговарам пред истата и пред вас како медиуми и пред граѓаните. Ама согласно фактите со кои што сум располагала, сум направила целосна анализа, која што била дебатирана и се направила таква политичка одлука. Еве ние колку анестезиолози имаме во држава? Во држава имаме таков факт. Да, кажам дека значи имаме факт колку имаме хирурзи, колку имаме психијатри.
Мене тоа Таквата ми е листа битно. во ФЗОМ не е ревидирана од 2019 година согласно информациите со кои што јас располагам, и сега повторно ќе се прави медицинска мапа, ќе се ревидира таа медицинска мапа. Имате неколку начини да увидите и да потврдите колку и каков кадар има низ државата, колку специјалисти, колку специјализанти, дали се во рамките на ПЗУ кои што се во мрежата или пак се самостојни. Како и да е, вие мора да го имате податок за персоналот со кој што државата Добро, одреден не немаме систем. ли некој систем во агенција за вработување сит, имаме М1, М2. Ако тебе ти стои шофер во М1, М2, и ти си шофер. види, тоа Ако е ти стои синџер. дека си хирург, си хирург. Другата Мене ми стои дупка. во М1, М2 дека Деструктивен. сум новина. Ја мислам дека државава во секој момент знае колку новина Дали има сте вработено. вие, дали Па сте не вие сум сигурна дека изненадени? системот на АВРМ, Агенција за вработување, толку совршено полн со точни информации. Дали Абе, сте добро, вие еве, како и да не новинари се точни, изненадени Ти ги во? стимулираш да ги направат точни, да ги менуваат Не, податоци, не, да ги не. ажурираат. Не. Јас се извинувам, меѓутоа, дали сте ви изненадени дека имаме ние ваков хаос после овие 7 години? Ние тонеме во документација која што никогаш не била организирана и сегрегирана за да имаме чист податок кој што би бил во форма разбирлива и за граѓаните. Ние тонеме во документи, ливчиња кои што не се организирани. И сега, Добро, сега не граѓаните дека треба пред да тие знаат. 7 години па дека тука Не, свет свет. извинете, меѓутоа не сте баш во право, барем за здравството можам да гарантирам дека одредени точки беа целосно анализирани до децимални вредности и се знаеше колку парацетамол влегува во држава, а камоли да не се знае колку онколошки препарати влегуваат. Значи, разликата е огромна. Треба да се разбере и дека и граѓаните сигурно сум дека разбираат која е тежината на извршна власт кога вие ќе влезете во институција во која што се опожарила архива, сметководителот го напуштил работното место и не ви дава пресек, адвокат ја преземал улогата на правник, систематизацијата не ви дозволува кадри кои што некој претходно ги ангажирал, УЈП вика јас исплаќам одредени средства, ама не им ја знам систематизацијата, апсолутен хаос. Ако било кој од граѓаните очекуваше дека ние во генерално во чистење што се случува сега, ќе го тргнеме чергичето и ќе најдеме дупка од 30 метри скриена од оздола, не, дупката е 300 метри. Мене сега како пратеник, не како извршна власт, со многу помала тежина од извршната власт, ми треба секоја недела да ги собирам сите пратеници и да седнуваме и да агрегираме документација која што ќе ја селектираме и анализираме, бидејќи имаме генерален недостаток на основа, база на податоци. И така во секој сектор? Во секој сектор. И да напоменам дека ова е прв пат после 30 и кусур години независна и суверена Македонија ние да го имаме нацртано законскиот и системски органограм на здравствениот систем. Тоа е за срамота. Тоа значи дека некој или не сакал воопшто да работи, бил незаинтересиран и го терал мандатот како што му дошло, или едноставно никој не кел да биде транспарентно поставен систем оти на транспарентен шаблон. И вие како медиуми може подетално да ме испрашате мене до каде стојат работите, зошто не е направена измена, зошто нема медикаменти, зошто позитивната листа тек сега се шири. Значи постојат две опции. Или сме крајно корумпирани, тоа е заговорничкиот дел и го правиме тоа поради Не е крајна заговорнички. корупција. Не, тоа е веќе заговор против државата, доколку поради тоа е пропаднат системот, тоа е првата опција. И втората опција е дека ние сме мрзливи и неспособни. Имате процеси. Комбинација. Значи... Јас мислам дека имате процеси на тивка приватизација во кој што имало наметнато хаос над Значи, вие граѓаните и административните заговорничкава работници. Заговорот против Ама- државата го преферирате како... Јас генерално опција. сум на мислење дека оваа држава била спремена за пропаст, особено во последните 7 години, акцентирам во последните 7 години. Зошто? Затоа што се правени кривични дела кои што не се на ниеден начин камуфлирани. Значи кривично дело 89 година против државата Југославија, доколку ви очекувате дека Југославија ќе се распадне, не е кривично дело. Тиот начин е функционирано во сите системи на оваа држава. Како да зборуваме дека нашиот државен здравствен систем е државен во моментов? Ние не смееме ни тоа да го кажеме. Долговите се толку големи на јавните здравствени установи, кон приватниот сектор, кон веледрогериите, да тие се спонтано, тивко веќе приватизирани. Ние сега треба од владата да извлечеме пари кои што ќе ги затвори тие долгови трет пат поред, 2002, прв пат, 2007, втор пат, сега трет пат поред, за да имаме државни здравствени установи над кои што ќе направиме целосна аналитика за рестартирање. И тоа ќе земе време, луѓе. Искра, Да. уште едно прашање, одиме со реклама. Да, апропо ова сето што говорите, има и прашање од гледач-слушател Зоран Ѓорѓевски. Вели или перцепира дека клучот за надминување на сите овие системски крахирана и
димензија многу далеку под дното е тоа што не во сите институции клучни или па и помалку клучни што се или расчленување на клучните институции луѓе од ВМРО ДПМН и владеачката коалиција, туку се уште сте стари кадри од претходната власт кои се кои се обструкција. Еве да го прочитам прашањето што се чека од ВМРО расчистување со криминал, а се уште владеат кадри од бившата влада назначени и нормално е да се прави обструкција, да се понижи оваа влада која ќе се дојде нели со до разрешувањето. Што повеќе им се дава простор да раководат, полошо ќе биде за ВМРО. Извинете, Зоран, мене судбината на ВМРО баш не ми е битна, мене ми е битна судбината на Македонија. На државата, точно Да. така. Сметам дека е прашање на време и можеби повеќе требаше и од повеќе луѓе да се акцентира во периодот пред изборните процеси, дека овој пациент е исклучително државата како пациент е исклучително болен и ќе треба време со квалитетна храна и многу чај и многу внимание за да застане на носот. Да не треба хемотерапија ми е мене. Факторот време, меѓу другото, агресивна. 7-8 дози. Ќе го сватат можеби како злоупотреба од моја страна, меѓутоа сметам дека онкологија, односно случајот онкологија покажа карцином кој што е распространен во целокупниот систем на државата, и решенијата за таков карцином ги имаме сите ние. И како граѓани, и како представници од извршна власт, и како представници од законодавна власт, сите ние заедно ќе треба да застанеме на бедемот за да се крене овој пациент да стигнеме до статус во кој што ќе може да оди повторно. Не е само прашањето на сувите прашања кои што се од граѓански аспект. Значи колку ми е потрошувачката кошничка или зашто чекам толку многу на мој термин. Системот во позадина е толку трул и толку немаме агрегација на информации за да може да пофаќаме конци, кои се тесните грла, кој инспекцијски надзор, како ќе се постапува. Еве да објаснување. За да коригирате одредена ситуација треба да знаете дијагнозата за терапија. Сега, како да поставите дијагноза, кога бројот на инспектори, кој што за цела држава е пресметан да биде, да кажеме, 37 инспектори, е сведен на тројца. И на крај после викаат од Министерство за финансии, немаме пари за четвртиот плата да му даде. Да, толкаво руинирање, Значи, зарем очекувавме нешто друго. Толкаво руинирање се случи да луѓе треба време, полека и треба напор од сите за да се извлече од дупка државата. Може би треба да увеземе инспектори од Непал. Вака со сендвичари. Не ги бива да видиме како ќе ги биде по министерство. Почитувани слушатели, останете со нас, се враќаме за кратко. Се враќаме назад, почитувани слушатели, во вториот дел од емисијата одлучив дека е крајно време да станам джентлмен и да им препуштам на дамите. Ја не ви се мешам во овие женски прашања за да не бидам нели сватен како Ајде да видиме колку пак ќе издржиш. 15 минути. Како Одлично, па како 15 минути ако издржам, тоа е пола супер. емисија, човек. Значи, ќе ве оставам да продискутирате на овие теми кои живот нели значат за жените во Македонија. Да, И за добро е. мажите. И за мажите имено. Добро е, односно не е добро што не може да се слуша она што си го дискутираме додека сме на паузава. Кога сме кај феминизмот пред да практично продолжиме. не феминизмот, не молим те ниме да Кога сме тираш кај жените. тезата во таа Имаше насока. на изјава од Халид Беслич, овој турбофолкерот овакво, дека негде дал изјава дека он никогаш не варел кафе, тоа било женска работа да се свари кафе. И доле некоја жена му напишала брилјантен коментар, вика, за тоа пееш први пољубац давно заборавен. Значи, си му кажала Не жена. вариш кафе. Дискусијата за време на паузата беше во насока на тоа зошто не успеваме да направиме институции како сервис на граѓаните во вистинска смисла на зборот, како заштитници на системот на државата. Комисијата за здравство, вие сте таму председател во рамки на собранието, дискутиравме дека функционирате баш онака на база на ред. Има ред, не се става приматот на политиката и политичките ставови, туку баш се дискутира за проблемите, за отворените прашања, како да се надминат, без разлика дали се тоа членови од СДСМ, од ДУИ, од Левица и така натаму. Дали е заради тоа што како жена успевате темелно да ги поставите работите, па да наметнете аргументирање вистинско, човечко, државничко, би рекла, без разлика што се во опозиција овие набројаните, или е нешто друго? Ако е така, дали повеќе жени во политиката ни фалат за да направиме
држава институционална во вистинска смисла на зборот. Бидејќи закон имаме и тоа го апсолвиравме на поузава, ама не ни функционираат на терен. Имаме проблеми купишта. Видете, јас сум на ставот дека не за секое прашање во една држава или во една приватна фирма или во едно семејство ќе имате експертиза или човек од експертската фела да ви помогне. И тогаш се бира само личност која што е одговорна. Одговорните личности знаат темелно да ги сработат работите без разлика дали се доктори на науки по таа проблематика или не се доктори на науки. Во рамки на здравствената комисија, бидејќи здравството е еден општествен пилар, а тука се носат во законодавниот дом закони кои што се всушност општествени договори за како ќе функционираме, мојот став уште од почеток беше дека тие комисии не може да функционираат на база на кога од извршната власт ќе ни стигне законско решение, па да го продискутираме на комисија, бидејќи деловникот строго ги поставува правилата, сега новиот деловник, за колку дена ќе стигне законот на комисија. Мнозинството знаеме дека припаѓа на ВМРО, ДПМН и коалицијата, ќе се изгласа, ќе отиде на пленум и ќе завршиме работа. Ние сме пратеници на народот. Сите ние сме пратеници на народот без разлика од која партија доаѓаме. И на една бранша, линија која што е всушност столб, државен столб здравство, би требало да имаме и неформални средби, тоа е мојот став, во кој што ќе се разгледува буквално амбиентот во кој што здравствениот систем се наоѓа. Секој понеделник во 11 часот, да, имаше одмор, имаше празен од, неколку понеделници се прескокна, меѓутоа сепак таа функционира, се собираме и се дискутира буквално во собирање на базичната информација која што ни е потребна за да функционира комисијата и на крајот на денот и да има и предлози, законски предлози кои што би излегле и од комисијата и од пратениците. Многу транспарентно, многу отворено, многу аналитично поставување на проблемите и поставување на прашања за кои што се потпишуваат сите пратеници. Еве, сега имаме еден допис до мој термин во кој што ги бараме најфреквентните дијагнози да ги видиме во Република Македонија. Нормално би сакале да видиме преку тие дијагнози колку персонал имаме што ја поставува дијагностиката, колку е време трајањето за поставување на дијагноза, колку коштаат тие медикаменти за тие најфреквентни дијагнози. Тоа се круцијални прашања и позади еден таков прашалник, писмен допис до мој термин, се потпишуваат сите пратеници кои што се членови, заменици членови на таа комисија. На тој начин се обидуваме да бидеме вистински пратеници на народот по прашања кои што се... Тоа е до вас или до нивната свест? Во секој случај некој кој ги менаџира во овие комисии како вие во случајот со здравство би требало да наметне темпо некакво. Како успевате, например, политичките нивни тези кои си ги влечат на база на партиите на кои припаѓаат, да ги нивелирате, еве да не бидат тие доменатни во расправите, туку да биде аргументацијата за нешто. Дали се служувате или како изгледа еден ден? На неформалната средба која што е закажана се појавуваат пратениците од сите пратенички групи и се отвараат темите кои што на крајот влегуваат во тој неформален записник што сме дискутирале и на секој му е дадено време да постави прашање со одредена категорија на граѓани. Не политични. Јас би сакала, бидејќи темата здравство е тешка тема, да ја сведеме на аполитична тема. Дополнително го дискутиравме прашањето зошто неформални средби. Знаете, многу е непријатно да бидете ставен на таква позиција во која што правите одлуки за 2 милиони граѓани на една држава, а вие немате архивска граѓа која што сте наследиле. Значи јас немам никаков документ, никаква папирологија на која што можам да се темелам до каде престанале моите претходници во претходниот мандат, каде јас продолжувам. И од тука излегува и самото круцијално прашање, дали има национална стратегија, каде ние тераме, што всушност правиме како избраници на народот, кога сме во опозиција на, да кажеме, некоја си моќ и доминација да се прават одлуки за здравствениот систем. Не ви беше поголем предизвик да бидете, например, министар за здравство, министарка? До сега не сме имале здравство. Па би ми било предизвик. Би ми било предизвик. Сметам дека Министерството за здравство конечно треба е во ова. Да, меѓутоа и не знам и колку сте го разгледувале прашањето на каква е моќ или пак авторитетот на одреден министер во одредено министерство во одреден сектор. Значи едно е вие да имате авторитет, директорот на одредена институција има авторитет, ама моќта може да има архивата. Моќта може да имаат докторите или пак сестринскиот персонал кој што е во една клиника.
а авторитетот останува кај директорот. Сега, во овој момент, мојата позиција во собранието ми дава база во која што јас можам да имам основната категорија на документација со која што може да се градат тезите за понатаму. Во здравствениот систем, според мене, имате една дуална функција. Дали министерот за здравство е ултимативниот политички авторитет или можеби директорот на ФЗМ е ултимативниот авторитет, бидејќи таму имате една институција која што е како дете помеѓу Министерството за здравство и Министерството за финансии и то парите, всушност економијата диктира која политичка линија вие ќе ја заземете. Да, во најголем дел од времето парите се круцијалниот момент. Се започнува од економија и завршува во економија, а во меѓувреме можеме да кажеме дека и правниот аспект на како тоа правнички ќе се сублимира во законско решение е исто така и почетокот и крајот на нештата. Од аспект на председател на комисијата, ова е најпогодната позиција за да може да се направи една аналитика и да може да се помогне и на министерот и на директорот на ФЗМП, а со тоа и на владата и на граѓаните и на државата. Можете ли јавно да кажете дека нема да подпишете законско решение кое се носи само заради тоа што некој фармацевска компанија, нека многу блиска до владачката гарнитура отворила, не знам, 100 аптеки или не знам што направила и е неопходно законско решение за да остане да биде финансиски донатор, поддржувач на партијата и така натаму. Сведоци сме дека такви решенија го дискутиравме тоа и на паузата. Се носени адхок за 2-3 дена решенија со кои само се аминува, се легализира одреден јасно има на гледачите што зборуваме и вие го разбирате. Да, јасно е. Значи, првен ви благодарам за прашањето затоа што сметам дека повеќе треба да се дискутира за тоа што е процедура на собранието, дали собранието и пратениците потпишуваат нешто, не потпишуваат и така натаму. Кога доаѓа законско решение од влада? Значи, министерството да ставува во влада, владата дискутира. Зошто владата треба да дискутира? Бидејќи министерот за здравство ги допира и финансии, и министерството за одбрана преку одредени клиники и инстанции, и министерството за внатрешни работи. Значи, се дискутира на владина седница, од кога владата ќе утврди дека тоа е полесно законско решение, доаѓа во собрание, каде што избраниците на народот, буквално избраници на народот, треба да го разгледуваат. Ма дали сте избраници на народот или сте избраници на партискиот лидер? Тоа е исто објективно прашање. Ке доеме сега до терминот вашиот мандат на листа вас не е става народот. Сега да се разбереме, вас ве ставаат лидерите на партиите. Но не избрал народот, а ние како избраници на народот сме ја избрале извршната власт. Народот вика ние Мицков си го биравме, не ги биравме тие таму. Иако формално правно тежиштето е секогаш во сите држави промената, значи извршната власт има повеќе авторитет на законодавната, во реалност, во правилата на игра на државата. Таму е извршната власт и законодавната власт ја бира извршната власт, тоа е над извршната власт. Значи, кога ќе дојде законот од влада, доаѓа на комисијска расправа. На комисијска расправа се повикува некој кој што е потпишан, буквално што е потпишан предлагач на закон и тој треба да образложи. Ние како пратеници бараме да биде образложено на начин како што и претходно дискутиравме. Значи да ја разбереме проблематиката, сликовито и да видиме дали таа измена и во колкав процент таа измена е бенефитарна за населението. За сега имаме среќа да имаме представници од извршната власт кои што детално објаснуваат што е целта која што сакаме да се постигне и колку таа ќе биде бенефитарна за нашето население. Неформалните средби од друга страна ни даваат дополнителен допинг на транспарентност во кој што ние навистина имаме датабаза и можеме не ампасанс да бидеме шокирани од законското решение или само го прочитав законот па не ми е јасно ќе поставам прашање. Денеска на седница 14 која не е затворена има купишта точки преку 30. Да. И кои многу законски предлози, измени. Да, и сите тие треба да бидат исчитани, анализирани, пратеничката работа може да биде многу едноставна, доколку вие сте неодговорен човек, едноставно ќе гласате како што ќе ви дојде во моментот или како што партијата одлучила или како што мнозинството ви продискутирало во ходник или вашата партија продискутирала во ходник, а друго е да ви бидете вистински избраник на народот и да седнете да го прочитате законското решение. До сега некој предлог закон на владата сте одбиле? Не. До сега не е одбиен предлог на закон на владата. Тука сте независни од владата сега, вака извинете. Меѓутоа, кога ќе видиме во 4 години мандат, колку законски одлуки на владата нема да поминат поради пратеничките, пратеничката група и пратениците општо, тогаш ќе речеме вие стварно се независни од владата. Вака, сега ќе напоменам со датум, ситуација да е совршена владата сега, еден во еден ќе ја сгреши. Не, земајќи во предвид дека се ставаат сега темели за реконструкција на она што е руинирано, е многу едноставно да се види какви корекции се правени.
Значи, ќе ви кажам само еден пример. На 14 декември 2021 година на Комисијата за труд и социјална политика беше пратен заменикот од труд и социјална политика, во кој што јас му поставив прашање да ми образложи измената која што всушност допираше и други 3 законски решенија, на што добив одговор јавно и вие можете да посведочите преку снимките дека тоа јавно се случи. Нема што ти мене да ме прашуваш, цитирам, мене тука ме испратиле од влада, не знам зашто е гласај. За разлика од тој амбиент, сега имаме амбиент во кој што избраниците од извршната власт доаѓаат, објаснуваат, се раздробува проблематиката до најситно делче и се гласа. Голем дел од овие закони се всушност нивелирање на законските решенија кои што не биле нивелирани. Например, имате измена на прекршочен законник во 2019 година кој што афектира плеяда на други закони и доколку имаше законски органограм оваа држава и граѓаните можеа да го видат, тогаш и самата фела немаше да ни биде кочанета во рамки на државните институции како администрација која што е нефункционална поради тоа што немало нивелирање на законските решенија. Вотретинските, односно системските закони мора да се нивелираат со други. И сега ќе обвинуваме администрацијата за невршење на својата дејност која што е ставена во законски ќорсокаци. Буквално такви законски решенија и такви корекции. Да не заборавиме дека минатата гарнитура на власт во првите моменти од доаѓање на власт што направи, која беше најкруцијалната измена што на пример мене ми падна во очи, категоризацијата, односно начинот на вработување на различните кадри во различни фели, категориите на луѓе кои што ќе бидат избраници, беа од законот отстранувани. Значи, ниедна специјалистичка дејност не беше нивелирана согласно претходните законски решенија. Од типот на познавање на англиски јазик, одредени сертификати, број на поени кои што треба да ги имаат по националната квалификација и така натаму. Сега сето тоа мора да се врати во реалност, бидејќи имаме неквалификувани кадри кои што се поставени на Да, сето ова звучи многу аргументирано, многу вака и може човек да се замисли сликата како функционира и нели промените за кои што збори. Ама, се извинувам, каква е државата. Еве имате коментар од Бутлевски Игор кој вели немаш да очекувате различни резултати од ист експеримент. Значи, луѓето не го гледаат ова што го зборувате, можеби функционира на ниво на Комисија за здравство, за неа објаснувавме како тука законските решенија се филтрираат, поминуваат, дали ги враќате или не и така натаму, ама ја не може да очекувате различни резултати од ист експеримент, како ова го сваќате? Вака, првин, јас како и сите други јавни личности, да кажеме, до некаде во политика, иако јас тоа не го верувам, ние сме многу мала држава во која што ако чепнеме малку подлабоко, сите ние сме или рода или пријатели. Не сметам дека има посебни некои избраници, па јавно познати, па не знам се што. Јас сум само Рашела од аеродром и после мојата политичка активност пак ќе бидам Рашела од аеродром, истата комшика, истата керка, истата сестра, истата мајка, истата жена од Скопје. Велат дека пребрутално настапувам и моите тези всушност во реализмот кој што го наметнувам ги плашат граѓаните. Јас сметам дека не треба да се пеат политички приспевни песнички кон граѓаните, треба да им се каже вистината, граѓаните ја разбираат вистината и тогаш ќе и помогнат и со толеранција и на извршната власт и на пратениците, заради тоа што само ние сите заедно може да извојуваме битка која што се вика наша држава. Ние решивме независна и самостојна. Ние сите заедно треба да ја тераме независна и самостојна. Не може да имаме граѓани кои што само седат дома, гледаат по медиумите, се преплашуваат од ликови како мене и не се вклучени во системот наречен мора да градиме држава и мора да ја одржиме во живот. Оваа држава беше буткана во коматозна состојба, во смртна состојба. Добро, дали Рашела Мизрахи мисли дека може да дојде во ова студио за 4 години таму кога завршува вашиот мандат и да каже, еве дечки, ја ви зборев тогаш во првите 100 дена од владата дека за 4 години ситуацијата со здравството ќе биде подобра и еве сега гледајте колку е подобра. Кога одите на лекар, прво ви прават магнетна резонанца као во Германија, потоа ви во Германија не ви прават никако магнетна резонанца прво. Ред, кога примате хемотерапија ви носат најдобар можен ручек додека го правите тоа за да се чувствувате удобно и немате паркинг на преоптоварен на клинички центар, туку кој ќе отидете достоинствено си паркирате, си наоѓате место, си земате етикет и си одете си чекате во чекална која изгледа пристојно, летно време не е плюс 45 степени, не ви доаѓа, не мора да фаќате врски за да одите на лекар, можете истото да го направите и без врски, мене до сега
Не ми се случило тоа, морам да ви кажам. Значи сакам да го дочекам денот кога без врски ќе си отидам негде на клиника, ќе ми закажат термин и ја ќе си чекам и ќе си завршам работа. До сега такво искуство не сум имал. Првин магнетна резонанца во Германија сикако нема да ви направат во првите 5 минути, туку ќе чекате со месеци, бидејќи е дел од секундарното здравство, кое што во нивниот осигурителен систем е многу покомплексно него кај нас. Ние се темелиме на социјална држава и согласно уставот нашето здравство е социјално здравство и здравствената заштита се сведува на право, а не на луксус и помешувањето на конците во оваа држава. Здравствениот систем станува луксус бидејќи тежиштето По-много ако повредите Консистина и кон Жан Митрев е поместено. Сега вие зборувате за стравови. И како пратениците или политичките фигури би требале да стравуваат од она што ќе го ветат. Јас не стравувам. Јас мислам дека и верувам дека единствената емоција посилна од стравата е надеж. И ние мора да имаме надеж дека ќе имаме својата тковина со уреден систем. Овој систем кој што е целосно руиниран нема да биде утописки можеби за 4 години, но она што јас ќе го кажам и она што јас ќе го потпишам ќе одговарам под истото и за 4 и за 80 и за 100 години од сега, значи секогаш. Ако ние немаме подобар здравствен систем, верувајте, не ни менува и тоа што вие ќе одговарате. Апсолутно. Ама здравствениот систем кој што е ваш е и мој и афектира и мојата мајка, и моето дете, и мене, сите ние сме зависни од тој здравствен систем. И јас и пратениците кои што сега се во здравствената комисија ќе направиме се од себе, ќе дадеме се од себе со екстремно голем број на работни сати. Сепак не се само комисиските расправи, туку се и неформалните средби и собирањето на различните директори во кои што ќе правиме аналитиката, да добиеме стабилност на систем кој што ќе биде во согласност со нашиот устав, односно здравствена помош за сите граѓани на оваа држава. Ви посакуваме среќа. Јас мислам дека И ќе ни помагате. Ќе бидете присутни и ќе ни помагате како медиум. Добро, можи да ви одмагаме сега. Зависи како гледат за Не постои одмагање од медиумите. Државата неќе да даде маркетинг за медиумите. Фармацевските компании немаат некој проблем со тоа, така што шегувам. мислам дека многу теми отворивме дека Мизрахи успешно и искрено пред се успеа да ги илустрира работите, женски е онака реално. Ова со фармацевските компании реално вие ако гледате реклами на телевизија имаш само брзи кредити, фармацевски значи брзи кредити, лекарства кои ве тешат, нели, од кои ќе заглавите и кладилници каде што ќе идете после да се вадите уште толку ќе заглавите, после пак имате брзи кредити, нели, па пак кладилници, па повторно на крај све со лекарства и кога ќе излезете на пример во помалите градови, ова се и локалните бизниси вака, кои ќе ги видите на терен. Ама ако ја окончаме ситуацијава како конечно непроменлива, тогаш треба јас и ти да не работиме ова што работиме. Впрочем, ние сакаме да сме дел од реалните промени и да ја помогнеме на државата, не на ВМРО, ДПМН или вреди или не знам кој, туку на државата да ние ги храбриме да преземат одговорност да ги сменат работите. Истовремено фино рече за едно 4 години отчетност да видиме што е стварно, како е сменето. Ако изгорат уште 3 болници до тога што муавет ќе правиме. Знаете, ама не озбилно. Златев е познат по црниот хумор. Ама не. Подобро да се смееме како да се плаче. Само збори ние вака здравство, така здравство, се за 2 години им се дешава колапс на здравствен систем, им горат болници, им умират луѓе, така. Онкологија им се случува за 3 години за 4-5. Ако за 4 години вие ги имате истите резултати, што муабет ќе правиме овде? Ќе пак ќе збориме Заев беше крив? Апсолутно не. Апсолутно не. Сега нови луѓе, нова гарнитура, нов старт во кој што и други луѓе ќе сносат одговорност, вклучувајќи ме имена за сите наши одлуки. Клучот е во пеналењето или во одговорноста и казнувањето за неостварувањето за погрешните чикори преземени? Јас би напоменала уште еднаш, значи јас во овој момент немам друга номенклатура на вокабулар освен тивка приватизација на сите сектори во оваа држава, вклучувајќи здравствениот систем. Она што го споменувате со веледрогериите може да се најде во таа тивка приватизација, кога приватниот сектор е над државата. Тежиштето треба да се врати назад, во кој што државните институции, државните инстанции се оние кои што се во контрола на целокупниот. Државата ако набавува нели медицински материјали, лекарства и така натаму, место тоа да го прави на тендери директно од производителите. Јас сум споредувал цени, правеше еден мој добар пријател научник, анализа, ќе ве поврзам ако сакате.
Ќе ми биде драго. ќе заштедува 100 милиони евра годишно, верували или не. Доколку реалните цени кои ќе им пишете мејл ви ги дава производителот. Правиш со репрезентативен примерок од не знам, хематологија, кардиологија, од сите може, зборуваме за лекови и медицински материјали кои ги набавуваат клиниките, доколку се земе реалната цена за тие број на парчиња, а не цената со маржа на доктор Пановски, на Промедика, на овој или на оној, да не ги говорам овде, тогаш ќе видите дека за 100 милиони евра годишно ќе заштеди најмалку државата. Најмалку. Сега, со 100 милиони евра, на секоја клиника да ја дајте по милион да се реновира, ќе изгледа како Германија клиниките. Со таков влез, со 100 милиони евра ќе имаме катна гаража 20 спрата под земја на клинички центар, не над земја, под земја. Со тие пари. За една година. Кој може да се заштити. Ќе оставиме на време и на институциите кои што ги работат проблемиве да излезат во јавност преку медиумите да кажат колку се вложувани средства и каде се тие средства. Или повторно политичарите ќе одлучат да делат со фармацевската мафија и нема да се случи ништо добро. Мислам дека тие политичари кои што имале тенденција на такви активности се во опозиција и на прашање на време кога тие ќе одговараат пред властите. Рашела, ти благодарам. Благодарам и за енергијата во студио и утрината и благодарам што успешно успеа да доминираш над злата по овој пат, ја никако така. Ама добро. Балансот, односно стравото тоа дека може да му ја заземеме територијата како две жени, а он сам пред микрофонот. Ќе го бара боцесе. Нема да заборави да подсети следниот вторник дека му недостига Боцевски. Отиде Боцевски, веќе прогласивме крај на ова мизогино царство. Сега дојдоа нови денови, имаме демократизација во која малку родовите односи. Добро, имате подобра квота него во парламентот, 50-50 сме во моментов. Во момент. Добро, имаме ние тука и етнички баланс, имаме еден редовен гостин Влав, еден редовен гостин албанец. Сега ќе почнеме полека и со таа сексуална, нели, како се вика, еманципација овде, па ќе прифаќаме, треба да имаме еден геј ководител, сега не може сите хетеросексуалци, барем декларативно, да бидат, значи треба малку да има одредена најавуваш ли нешто, можеби? Па не знам, ќе разговарам. Има дел, голем дел остана без работа. Се смени власта. Почитувани слушатели, останете со 98,1. Уживајте во денот, расположете се. За 15 години болje ќе биде.